На репликата колега Велковски, апсолутно ништо не е извртено. Последна намера ми беше да имаме денес, на денешнава комисијска расправа, меѓусебно препукување. Значи, нашата основна цел е подобрување на ова законско решение. Како било во минатото, си останало во минатото. Тоа што законот е во сила трета година не значи дека не смее да се продолжува, да се подобрува. Дајте да го подобриме. Никаде не пише дека мора да остане така. Денес разговараме за овој предлог закон. Ние ви кажуваме дека е добро да се помогне на лицата со ретки болести. Тука сме за да дебатираме. Иначе зашто би служеле комисиските расправи ако не дебатираме? Затоа викам, ако сакате да го уредиме, дајте поддржете не да го уредиме. Ако сметате дека е мал износов кој што сме го предвиделе, дајте да го зголемиме. Не случајно кажав дека колку што трпи буџетот, толку да им овозможиме на овие семејства и на лицата со ретки болести. Секој денар за нив плюс е добре дојден. Ви ги кажав и бројките кои се. Ви кажав дека мојата дискусија беше токму во поглед на ова законско решение. Значи, ќе се зголеми бројот на корисници на апликацијата. Ќе ги стимулираме граѓаните многу повеќе да скенираат, да не прекинуваат со скенирање до износот од 2100, туку да продолжат до 2500. Ако имате волја да овозможиме со еден клик и оној што не скенирал досега да се приклучи на апликацијата, па сите средства да ги донира. Време на дигитализација е. Еден клик, буквално сите ќе скенираме сметки, буквално сите ќе донираме за овие лица. Значи, ние како пратеничка група сме секогаш тука за да поддржиме она што сметаме дека е добро. Еве ќе ве потсетам на предлог законот за трговија. Го предложивме како што го предложивме, го подизменавте, го поддржавме таков како што го предложивте, рековме нека стои и вашиот подпис, ќе го поддржиме и според нашите информации, собрани се околу 1,5 милиони евра од фирмите што работат во недела. Значи, јас не сакам да се расправаме, не сакам да се препукуваме, не ми паѓа на памет да собираме политички поени, туку основната цел ни е реална помош на лицата со ретки болести, која што сметаме дека може да се постигне и преку ова законско решение. Ви благодарам.